Почитувани представници на медиумите, Скопје не се развива по програмата за модерно Скопје, туку Скопје е темен град. Град заробен од неспособността на Данаил Арсовска, која со незиното водење на градот го назадали истиот во сите сегменти. Покрај колапсот на секое поле и на сите јавни предпријатија кои ги води Арсовски незините кадри, за жал, наред дојде и Скопската зоолошка градина и животните во неа. Во Скопската зоолошка имаме помор на животните и епидемија. Сведоци сме на последните немили случувања во Скопската зоолошка, каде истата установа која беше радост за сите генерации, место кое го посетуваа туристи, установа која беше едно од најпосетуваните установи во Македонија, по само две години владење на Арсовска, ова установа се претвори во место кое слободно ќе кажеме е куќата на стравот. Установа која е пишувана на светските медиуми, кое место е логор за животните и установа која не ги задоволува основните карактеристики за да биде дел од Европската асоциација за зоолошки аквариуми. И токму затоа го загуби и статусот на потенцијална членка. Во последниве месеци имаме голем помор на животни и сето тоа пред целокупната јавност, умешно низ пиар пропаганда се сокриваат причините за истото. Пред само 24 часа Скопје Зуги загуби и трите кони од расата преживалски кони, кои важат за едни од најредките кони во светот, кои се вистинско богатство и раса која е пред исчезнување и заштитена со закон. И додека Арсовска, која зема плата од 2000 евра и во моментов повторно на посета на скапите метрополи, и после 24 часа, ние немаме никакво известување од пиар службите од ова установа, нито од град Скопје. Умешно се молчи со цел да се сокријат причините за смртта на коните и целокупниот помор кој се случува во моментот во Скопската зоолошка градина. Од тука јавно сакаме да прашаме установата на Скопје Зоо и Данаил Арсовска како одговорна. Ако на секој 3 месеци се распишува тендер за набавка на свежа храна во износ од 10.000 евра, како истото е можно и зашто животните се хранат со донирана, непроверена храна за која постои, не постои технолог вработен во оваа установа за проценка на качеството на храната? И дали треба животните да се хранат со истата? Каде завршува храната која редовно се дистрибутира од постапките кои се со завршен тендер и подпис? Дали поморот на животни се должи од нездравата исхрана со која се прехрануваат животните? Дали патолошкиот наод од смртта на жирафата покажа бактерија салмонела која е создадена исто од неправилна, односно расипана храна? Почитувани, бараме веднаш итна истрага за сето она кој се случува во оваа установа. Нашите сомнежи се издржани. Низ овие прашања ги повикуваме државните институции веднаш и детално да го испитаат сите овие наоди, како јавно да се произнесат за епилогот од истите. Ја повикуваме Данаил Арсовска да се врати веднаш од скапите патувања низ европските метрополи и за ова кое се случува во Скопската зоолошка градина, целиот тим кој таа го постави со скапи менаџерски договори за плата, веднаш да си понесат одговорност и неотповитливи оставки. Ви благодарам.